Поддршката во подобрувањето на земјоделската инфраструктура на подрачјето на општина Кочани ќе биде цел на единицата на локалната самоуправа и во наредната буџетска година. За да ги слушне потребите на земјоделците производители и да размени мислења, градоначалникот на општина Кочани Николче Илиев одржа кратка средба со претставници на оризопроизводителите во Кочани. Целта е да се помогне во надминувањето на проблемите при собирањето на сламата и користењето на добрите земјоделски практики. На тој начин се стреми кон помало загадување на воздухот и зачувување на животната средина. За таа цел, годинава се наменети средства за изградба на 12 километри земјоделски патишта. Јавната набавка е во тек, а во буџетот на општина Кочани се планирани финансиски средства и за 2021 година, соопшти градоначалникот Илиев. Земјоделците истакнаа дека иницираат изградба на мост на Кочанска река во местото викано Пазарски пат, што ќе придонесе за користење алтернативни патишта и ќе овозможи растоварување на главните сообраќајници од земјоделската механизација.